Снежното невреме кое утринава повторно го зафати битолскиот регион не ја попречи наставата во училиштата во градот. Учениците навремено и редовно во предвидените смени ги одржаа часовите. Денеска единствено настава не беше одржана во подрачното основно училиште во селото Острец, кое е во состав на основното училиште Крсте Петков Мисирков од Бистрица и во основното училиште во селото Трново, кое е подрачно училиште во состав на основното Трифун Пановски од Битола. Во останатите населени места надвор од градот наставата се одвивала на места со мали задоцнувања, но сепак е одржана. Сличен проблем со подрачните училишта имаше и во понеделникот, кога настава не беше одржана во училиштето во селото Острец и во селото Егри. Тука децата беа во училиштата, но наставниците поради снегот не успеа да стигнат до нив. Од подрачното одделение за образование информираат дека во наредниот период согласно законот пропуштената настава ќе биде надополнета. Во конкретниот случај, имајќи во предвид дека тоа се одделенски наставници и работат со учениците во комбинирани паралелки, ќе имаат можност тие пропуштени часови да ги надополнат во текот на целата година или во текот на ова полугодие. Наставниците, во зависност од наставниот материјал што веќе го предале, ќе оценат во кој период тие часови ќе ги надокнадат. Тоа значи дека часовите кои што се пропуштени обавезно мора да се надополнат. Климатските услови во Битола во зима знаеле да донесат и екстремно ниски температури до минус 30 степени. Во таквите денови со одобрение на Министерството за образование може да дојде до прекин на наставата, но таа во некој нареден период треба да биде одработена. Во тој случај, тогаш учениците, во зависност од контактите што одделението ќе ги има со Министерството за образование, ќе оцени дали во тие периоди, доколку фатат, ќе може да се прекини наставата, се разбира во согласност со Министерството за образование и наука. Но секако и да има прекин во наставата, во воспитно-образовниот процес, сепак ќе се има периоди, односно ќе бидат училиштата задолжени во кој временски период ќе ги надополнат пропуштените часови, односно испуштената настава. Последен пат во Македонија поради ниските температури и големите врнежи од снег настава не се одвиваше во дел од македонските училишта на почетокот од 2006 година.